конечно ми стаса и сум пресреќен за парфемов. Хајде да видиме што е. Jo Malone, една од ниш куќите во Лондон. Не сум имал искуство со оваа фирма претходно, ни па сум имал мириснато нивни парфеми. Знам дека се продава во Македонија, но никогаш не ме интересирало да отидам и да почнам да мирисам. Со овој парфем се надам дека ќе ми се смени многу мислењето. Пакувањето многу едноставно, али сепак многу квалитетно. Jo Malone Myrrh and Tonka Cologne Intense, така се вика парфемот. Позади, како што гледате, има напишано нотите: лавендар, мир и во базата е тонка. Исто така видов дека има и алмонд и ванила. Благ, зимен, очигледно бил многу тежок парфемов. Ајде видиме како мириса. Едноставно паковање. Ајде видиме. Ум, едноставно и малецко. Што, одам директно на кожа со овој, нема како туферки да користам. Ум, интересен атомајзер има. Не е лошо. Вау! Вау, колку е јак! Вака да, на почетокот се сеќава некој дрвенест нот, мислам дека тоа од мирнот, си има некоја блажина од ванилата, тонката, значи ненормално се сеќава и се осеќа многу, знаете ли колку пецка на носот. За зимно време овој ќе биде страшен date night парфем. Ако имате можност да го мириснете од Jo Malone Myrrh and Tonka, строго ви препорачувам.